Еден лекар кој што стварно амбициозен е, врвен лекар да ти работи ти во болниците овие наши во Македонија, јас што ги викам, ги претворија во мртовечници. Нема опрема, нема респект према лекарите, нормално, бидејќи ние како пациенти, луѓето сме нервозни, мислиме дека лекарите ни се криви, медицинските сестри. Има и такви, има и луѓе што земаат мито и сакав да кажам дека и четврта работа е да се бориме против криминалот во здравството. Значи, какво мито? Нема мито, нула мито. Во Америка, кога одите, живеев, кажав, преку 30 години, нема мито. Ни еден лекар не бара мито, ни една медицинска не бара мито. Значи, не сум слушнал некој лекар да 350 милиони жители има во Америка, да го, еве, бркаат за мито. И можда, ајде, да кажеме, ти му носиш сокче, обланда, не знам тоа што и Има и виски, има и Има и виски, има поскапи работи, тоа е поткуп. Нема што нашиот пациент, нашите граѓани ние да му даваме, на некој ти се родило дете, јас знам луѓе што давале по 2, 3, 5 илјади, као 100 евра, ајде, части се, докторке, части се. Не, не смее тоа. Тоа е криминал, тоа е поткуп. Значи, ние тоа мора да го искорениме и граѓаните да знаат, не треба да даваат на никој ништо.